Штипските таксисти незадоволни. До крајот на месецов ќе поднесат барање до локалната самоуправа за измена на правилникот за вршење автотакси превоз на општина Штип, според кој работат од 2007 година. Според нив, работењето од ден на ден станува се потешко. За жал, хендикеп почнавме да ги откажуваме веќе и со работките со другите правни лица, поради неможност за извршување соодветно на услугата. Одлив на кадар, одлив на луѓето надвор од државата, немање на доволен број на возачи. Значи, се е тоа резултат и се тоа ќе бараме, значи, во 2018 радикални мерки. Најавите пак за измена на сообраќајниот режим во центарот на Штип, значи големи промени и за нив. Во предлогот правилник се одредени стојните точки на таксистите. Значи, со само до тоа, ако се улиците направат двосмерни, самите стојни точки ќе мора да се разместат, паркинзите, цената, значи, бојата на возилата, се е тоа во тој правилник. Во моментов, според правилникот за вршење на автотакси превоз во Штип, бројот на возила е ограничен на 250. Одружението размислуваа да побараат проширување на истиот. Тешко го исполнуваме, бидејќи имаме еден услов каде што на едно возило мора да има еден вработен возач, најмалку. И тоа ни е веќе голем проблем моментално, но се надевам со нови мерки, со искоренување на дивите таксисти, кои моментално ја запоседнуваат автобуската станица, го запоседнуваат центарот, кај трговскиот центар, да не се малку ослободи уште од теренот и да сватат луѓето дека такси превозот може да биде професионална дејност. Помеѓу другите измени содржани во правилникот за работа, штипските таксисти размислуваат и за промена на цената на услугата. Ова е резултат на покачената акциза на нафтата, поради што трошоците секојдневно им растат. Колку општината ќе им излезе во пресрет на барањата и дали ќе ги прифати предложените измени, ќе се види во периодот што следи.